Денеска сме по еден прекрасен момент и повод овде во основното училиште Даме Груев Куклиш, подрачно училиште село Свидовица, каде што после долги години, буквално почнувајќи од крајот на 2010-11, па посебно 2012, имаме отворени прашања во делот на потребите на солидни услови за учење на учениците од село Свидовица. Поводот е што завршивме значајни зафати во реконструкција на самото училиште, променете кровот, прозорците, подот со ламинат, санитарниот чвор и одредени други активности, каде што можеме веќе да заклучиме дека се обезбедени солидни услови за учење на децата. Вкупната инвестиција е од буџетот на Општина Струмица, некаде околу 2 милиони денари, некаде 1.250.000 е кровната конструкција, ламинатот е околу 350.000 денари, санитарните чворови, плочките и сето она што е реконструирано, сето заедно е околу 2 милиони денари. Зошто ова го истекнуваме? Заради тоа што капиталните инвестиции се под Министерството за образование. Новинарите ќе ја добиете дописите како од 2012, буквално секоја година, испраќаме дописи за исполнување на надлежноста на Министерството за образование. И еве, ова година веќе конечно Општина Струмица влезе со свој буџетски средства да ги направи необходните реконструкцијски зафати на самото училиште, заради тоа што последниот допис кој што стигна од Министерството за образование укажуваше дека најверојатно некаде околу 2018 година би дошло на ред ова училиште. Овие документи ќе бидат поделени. Ја истакнуваме оваа потреба не од аспект да водиме гола политика. Секој да ги завршува своите надлежности во секоја област е многу значајно, а најзначајно кога се работи за нашите деца, за учениците. Знаете дека имаше овде одреден револт и од учениците пред се од родителите, заради тоа што се одложуваше проблемот. Прокиснуваше кровот, подот беше во катастрофална состојба, ризичен и небезбеден беше санитарниот јазол покрај лошите хигиенски услови. Останува на крај само да ја завршим и фасадата на училиштето за неговиот изглед да биде комплетен, за да може да кажеме дека комплетно е реконструирано самото училиште. Се надевам дека во процесот на образование кој што следува, навистина ќе биде овие одлични услови за работа на дечињата во полза на нивниот образовен процес.